Владата ќе интервенира со нови мерки доколку трговците не ги усогласат цените и надлежните институции забележат нереално зголемување кај основните прехранбени производи. Министерот за економија Кришник Бектеши најави можно враќање на замрзнатите цени, воведување на посебни услови за одредени трговци, а не се исклучува ниту можноста од затворање на ланци на супермаркети што ќе ги прекршат правилата на производителите кои во вакуум периодот до практична да примена на законот за забрана на нефер трговски практики неофицијално биле уценувани од одредени трговци да прифатат маржи до 30%, ресорниот министер им порача да не подлегнуваат на притисуците. Ако во случај имаме големо зголемување на цените, посебно на основните прамени производи, секако дека ќе му предлагаме на владата одредени мерки се со цел тоа да биде ублажено. Тоа може да биде замрзнување на цени, тоа може да биде услови што би ги им дал Министерството за економија на одредени трговци, а секако дека крајната мерка ја знаете сите и затварање на одредени ланци на супермаркети кои тоа би можело да го злоупотребат. Најдоцна за десетина дена според ресорното министерство треба да се финализира и листата со производи кои ќе имаат ограничена маржа до 10%. Согласно новиот закон, во овој рок сите засегнати треба да достават своји предлози и сугестии, а за околу две недели според Бектеши листата треба да се најде на усвојување и пред министрите во влада, пошто ќе биде доставена до сите производители, дистрибутери и трговци за да го усогласат своето работење. Тоа со сугести на засегнати страни, на сите чинители во трговијата би можело и да се менува, но по 2300 производи не верувам дека би имало во крајната листа. Законот за забрана на нефер трговски практики пред два дена беше едногласно донесен од страна на претениците. Првите ефекти од ова законско решение ќе се почувствуваат дури наесен, бидејќи ќе следи период од 6 месеци на усогласување на договорите меѓу производителите и трговците, но и усогласување на актите на Комисијата за заштита на конкуренција со законските одредби.